Ние со геј не се занимаваме. Гејците надвор од верските заедници, вака рейсот на исламската верска заедница Сулейман Реджепи им одговори на новинарите кои бараа негов став околу обвинувањата за криминал од страна на Скендер Бузаку. Медиумските работници не можеа да се приближат до рейсот, беа спречени од вработење во исламската верска заедница, но сепак Реджепи успеа да упати својата скандалозна порака. Со геј не се занимаваме. Со гејците надвор од верските заедници. Господин, има обвинувања за криминал, не ги е такви работи. Обвинувања за криминал има за вас. Реджепи не сакаше да одговори за наводите дека против него има докази за криминал. Место него, по инсистирањето на новинарите, зборуваше директорот на агенцијата за халал стандард, Муарем Вейсели. И ние сме тука. И ние не бегаме од нашето работење, од нашето десување. Опатете, нека се упатат. И во обвинителството, и во Министерство за внатрешни работи, каде што сакат. Ние сме тука, представници на исламска заедница, ги имаме нашите работи, ги имате нашите задачи, ги вршуваме нашите задачи и сме тука и за сето тоа што го имаме до сега направено. И за сето тоа што ги оправиме во иднина, ние сносиме одговорност, не сме луѓе од улица. За ИВЗ, Скендер Бузаку, кој претендира да биде нов поглавар, е рекетар, а го споредија и со Боки 13. Тој пак за Алфа вчера порача дека со доказите ке се покажало кој рекетира. Па ќе видиме кој ќе издегува Боки, кој рекетира. Во тие документи ќе ги видиме фактите, кој е тој што рекетира и кој е тој што се занимава со корупција. Рокот кој рейсот го доби да заменат исламската верска заедница истекува утре, но како во моментов стојат работите, тоа најверојатно нема да се случи. Во јавноста останува отворено прашањето што Скендер Бузаку ќе објави, доколку Реджеп Сулеймани остане рейс и по утрешниот ден.